Ќе се консолидираат вкупно 360 хектари парцели во сопственост на 214 производители во село Егри, Битолско. Овој проект како прва пилот постапка ќе овозможи воспоставување на нова инфраструктура на земјиштето, со што ќе се добијат правилни форми на сите катастарски парцели, соодветно на сопственоста и големината на парцелите кои ги поседуваат сите 214 учесници во оваа консолидација. Се овозможува подобар начин и на подобар начин и поефикасно обработување на земјоделските површини и можност за воспоставување посебни системи за наводнување и одводнување на тоа консолидирано земјиште, вкупно 360 хектари. Консолидацијата, велат надлежните, значи подобра и поефикасна обработка на земјиштето, поголем принос и поголема конкурентност. Ќе се спроведува на доброволна основа, а за сега интересот кај земјоделците е голем. Има интерес, можам да кажам, и наше е да го реализираме заедно со земјоделците, со што би овозможиле, нели, правилно искористување на средствата кои што ни стојат на располагање во износ од 5 милиони евра. И само ќе кажам дека целта на овие измени и дополнување на законот се однесува и на постапките кои што се започнати, впрочем и заради кои што увидовме дека се потребни вакви измени и дополнување на закон. Покрај техничката и експертската помош од Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации за консолидација на земјоделското земјиште, Македонија преку ИПА програмата 2015-2017 година има на располагање 5 милиони евра.